Во секој момент очекуваме да започне седницата на Државната изборна комисија, на која што ќе бидат објавени првите официјални изјави, резултати од вчерашниот прв круг на гласање. Се уште се чекаат официјалните или оригиналните извеште од 7 гласачки места од дијаспората. Според нашите информации недостасуваат извештаите од Америка и од Мелбурн, Австралија, кои ќе стигнат со авион и заедно со избирачките одбори некаде после 15 часот утре. Од досегашниот собран целокупен извештај на Државната изборна комисија, излезноста на вчерашното гласање е 41,82%. И како што кажавте вие во најавата, ова е најмалиот одзив досега откако Македонија бира председател. Еве чисто само за споредба ќе кажам дека во 94-та година, кога Македонија за прв пат гласаше за председател на државата, излезноста била 77,76%. Како и да е, во вториот круг влегуваат Стево Пендаровски и Гордана Силјановска. Стево Пендаровски поведе, да речам, со 4606 гласачи во однос на Гордана Силјановска Давкова. Тие ќе се тркаат и во вториот круг. Во очекување на почетокот на седницата, само сакам да најавам дека денеска со оценка како поминаа изборите, денеска излегоа и домашните и странските набљудувачи, па предлагам да видиме во продолжение. Првиот круг од изборите помина во фер и демократска атмосфера. Граѓаните повторно учествуваа во изборен процес во кој слободно можеа да изразат својата волја. Во текот на изборниот ден беа забележани само неколку изолирани случаи на неправилности кои не влијаја на квалитетот на изборниот процес и на кои имаше соодветна реакција од надлежните институции. Изборната кампања помина во генерално релаксирана атмосфера. За прв пат не беа регистрирани инциденти кои влијаја на истата во која се спроведе кампањата, што е за поздравување. Кампањата се одликуваше со зголемен број на непосредни средби со граѓаните и повисок интензитет на така наречена кампања од врата до врата, вклучително и во руралните средини. Регистрирани беа само неколку случаи на негативна кампања и присуство на малолетници на митинзите. За прв пат по подолго време бевме сведоци на поголем број дебати помеѓу кандидатите, преку кои на гласачите им беше овозможено да направат информиран избор. Овие мирни, генерално добро организирани избори покажаа дека може да се изнајде политичка волја за одржување на демократски избори. Овој конструктивен пристап мора да се задржи во вториот круг, како и во иднина. Зрело функционирање на политичкиот систем и реформа на изборното законодавство повторно ќе ги заинтересира граѓаните и ќе обезбеди нивно активно учество во изборот на шеф на државата. ПСС и Венецијанската комисија се подготвени да им помогнат на властите на Северна Македонија во спроведувањето на реформите. Недоволно изедначено известување за средствата потрошени од страна на кандидатите, регулирањето на активностите за кампањата на трети лица и известувањето од страна на политичките партии кои ги поддржуваа кандидатите, намали транспарентноста на финансирањето на кампањата и ефективноста на надзорот. Државната изборна комисија пред да ги објави првичните официјални податоци или резултати од вчерашното гласање, според нашите информации на денешната седница ќе се разгледува и како течело гласањето на едно избирачко место во општина Ѓорче Петров. Според членовите на Државната изборна комисија таму има некакви проблеми, некаква математика не се поклопува. Ќе видиме каква ќе биде одлуката, веројатно за тоа ќе известиме во текот подолу во вестите или во следните издања на дневникот.